Благодарам, претседател, почитувани колеги, почитуван претставник на Министерство. Најпрво ми дозволете како пратеник од опозиција да кажам дека воопшто нема да гласаме по овој закон и да дадеме поддршка, меѓутоа, сепак, должен сум да побарам одредено објаснување, пред се како еден млад политичар, а не сум правник и одредени формулации овдека, да бидам искрен, за мене се премногу збунувачки. Особено делот во членот 306, став 5. Ќе го цитирам: на граѓаните кои се однесува на возачката дозвола, на формата, содржина на видот и на која боја, и на кој јазик ќе бидат испишани дополнително освен македонскиот јазик, и се вели дека во ставот 5: на граѓаните кои зборуваат јазик различен од македонскиот јазик, што го зборуваат помалку од 20 проценти од граѓаните, на ниво на лично барање, податоците за личното име што се внесуваат во возачката дозвола се запишуваат на македонски јазик и неговото кирилско писмо, на јазикот и писмото што го употребува граѓанинот и на основното латинско писмо. Сега, првин, формулацијата ми е збунувачка: на граѓаните кои зборуваат јазик различен од македонскиот јазик, што го зборуваат помалку од 20 проценти од граѓаните. Вака си ја започнавме државата, си ја тераме со проценти, тоа е окей, има уставни норми, меѓутоа, вака напишан став, вака напишан член, според мене, можеби грешам, реков, не сум правник, значи дека можеби граѓанин на некоја држава и по националност не ставен во преамбулата на Уставот, ќе може да побара да му биде испишано неговото писмо и неговиот јазик, затоа што нема никакво ограничување освен делот граѓаните што го зборуваат помалку од 20% на граѓаните. Тоа е и, не знам, нигериски јазик и, не знам, некој афрички јазик и било што, затоа што формулацијата вака како што е, искрен да бидам, не ми е јасна. Пак ќе повторам, не сум правник, си играме со овие проценти, воопшто не се слагам со еден таков начин на функционирање на државата, меѓутоа Уставот е тој, законите се тие, ќе се трудиме да ги разбереме. Сепак сметам дека оваа формулација треба да биде појасно, поконкретно напишана, затоа што вака претпоставувам, не читајќи го, туку вака анализирајќи го, претпоставувам се однесува на Ромите, Србите, Бошњаците и оние останати граѓани кои што живеат во Република Македонија, настрана од Македонците и Албанците. Благодарам.